Здраво, бистови! Како сте? Добро дојдовте во моето ново видео. Луѓе, денеска сме тука пак со оваа господица овде. И денеска што треба да правиме, повели, кажи ми. Гледаме стари слики. Од кого? Од овие двајца мајмуни овде. Од овај црпкава и од ова. Од овие двајца мајмуни ќе гледате стари слики. А дали ова видео ќе стане серијал? Одлучувате вие. Дали ова видео да стане серијал? Ако видео имат 500 прегледи и 50 лајка, станува серијал реагирање на стари слики. Ги имаме буквално премногу, пресмешни, многу јаки слики. И во секое видео планирам да реагирам на по 10 стари слики. Мислам дека тоа е добро, Јана. Сега, што треба да направиме пред да почнеме со видеова? Да ставите лајк и субскрајб, и шер, и коментар. Ете така. Ако сето тоа го направивте, можеме да си се префрлиме на видеово. Тука е телефонот од Јана, затоа што со мојот снимаме, така да не ми се чудете ако имам, дечки, женска маска. Најлош телефон имам, дечки. Јано, седни си вака и почнуваме со првата слика. Чекај, кај да гледаат овие сликата? Овде мислам. Овде ќе е добро. Е, овде негде вака. Тука? Вака, вака, овде. Над мене, над мене баш. Да. Значи, пошто си многу ниска, над тебе ќе биде сликата. Првата слика е ова. Нема што да се кажете. Ама зошто сме буквално во ваква поза? А гледате, е, гледате Јана како е, види ја. А ја па, си се помирив со судбината дека... Више си се помирив со судбината. Дечки, кажете дали сме сменети. Еј, дечки, споредете на вистина. Ќе видите и најмала слика од Јана. Ама споредете на дали имат многу разлика од кога сме биле мали, ја викам премногу имат. Многу сме сменети. Ама ја овде на оваа слика си се помирив со судбината дека секогаш ќе бидам вака малтретиран од страна на Јана. Секогаш, како што реков. Луѓе, одиме на втора слика. Дали сте спремни? Јака слика. Дали да го кажам тоа смешно што ни се деси на? Раскажи ја приказната. Дечки, значи, со овие количиња... Не го врти столот и кажувај. Со овие количиња овде, ние тогаш бевме, на пример, од дрифт, Токио дрифт нешто, и ние само, брат ми викат, ајде дрифтаме, ајде. Вум. А гледајте што беше? И ги знаете оние вичњаци, она што е туп, туп, туп. Па добро да е бариера, она... Е, бариера. Бариера, границата, до кај смееш да возиш. Границата. Е, ние дрифтање. Пам! Бам, се, кога се закачиш, ама гледај. Празно беше, што е најако, никој немаше, а гледајте, гледајте што беше смешно. Јана сакаше да вози, таа ќе вози. Ја бев седнат, како што гледате на слика на онде, ја бев седнат на совозачко седиште, врзан со ремен, ако го приметивте. И проблемот е таа што не можеше да ги дофати педалите, ја гацам со педалите, таа со воланот. А за дрифтањето, ја го вртев воланот. А да го вртев, ја лошо дрифтавме. А, многу. Одиме на следно? Одиме. Е, нова слика. Нова слика, овде си се замислува фотограф. Дали го гледате дрвцено? Гледајте онде, чекај, косава. Дали го гледате дрвцено колку е танко? Колку е мало, помало од Јана е и реков потпри се на тоа дрво. И таа ме послуша. Ова е кичевско дрво. Кичево ова? Ау, да, во Кичево ова. Сликава е во Кичево. И она претходната беше во Кичево. Значи, буквално сега ја да се потпрем на телефон, вака, на трипод. Ама гледај си се замислува фотограф, бре. Ама сега сум добар. Ама сега сум добар. The best photography, оата имат многу добри слики, ама не фотографирам луѓе, туку природа и архитектура. Оти наводници стави, оно наводници направи. Дечка, одиме на четврта слика, дали сме спремни за четвртата слика? Гледате. Е, гледате, да, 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 е, гледате. Е, гледате. Што ти беше? Ама ја понекогаш си листам вака на телефон и одеднуш си листам, си листам и одеднуш го гледам овај. На што личам, кажете? Објасни што ти беше поентата на оваа слика. Леле, и појма немам. Мама изгледа сакала да ме сликат вака, кога бев помал. И јас само. Ама не, не, 100% ова. Мора ова ко селфи ми личи вака. Не, бре, не е какво селфи, мама ме сликаше ти сигурно. Ти не знаеш сигурно тогаш, али сигурно мама ме сликала, јас за инат за да бидам грд на слика. Колку сум грд од 1 до 10, пишете во коментари на сликава. Ама убав сум, бре, уствари. Добро. Само сега следуваат петата слика. Дали сме сите спремни? Пам! Среќен шести роден ден, Јана. Среќен шести роден ден, Јано! Голема да растиш, Ама ова не е петки во училиште и све најубаво во животот. Ова не е смешна слика. Како да не ја видиме во коса на петел? Како ќе ми вратале? Ама, Момо! Абе, ко Момо личиш. Што? Ко Момо личиш, види се. Дали луѓе личат на Момо? Видете? Туку мрдај на столот, седи мирна и А ти што мислиш? Пошто гледај. Не, бе, не сум да толку, не сум да толку, уживајте, не сум Момо, не се плашете. Знаете Момо, така? Не сум Момо, не се плашете, видете, Кристијан сум. Мамо, кокошка ме брка. Danas radimo. Lemon challenge. Добро, добро, чекај. Одиме на шеста слика. Чекајте. Ете, и тука. Покрај река. Се сликавме, знаете, река надолу, сите од Македонски Брод. Знаете, тие што не сте од Македонски Брод, да знаете дека имаме река, сигурно знаете дека имаме река. Добро, се сликавме покрај реката. Видете Јана само, колку е мала. Буквално помала од мравка е. А прочитајте што му пишува на сликата. Please stop talking. Леле, please stop talking на блузата. Ја појма немав што значи тоа. Сега вајда сваќам дека, значи, те молам, престани да зборуваш. Е, дали ова беше наменето за мене? Дали ова од сликава беше наменето за мене, луѓе? Да. Е, па добро. Јана, не мора да се приближуваш толку до камерата, те гледаат. Абе се потпрем на маса. Одиме на... Чекај, реагиравме на ова, реагиравме. Добро, грди сме, убави сме, небитно. Одиме на седма слика. Гледате, гледате. Ова беше ден пред да се исшишаш? Од кога се исшиша? Денот кога се исшишав одма. Сабајлето ова сигурно памтам дека мама ме сликаше. Требаше да се будам за да одам на школа, мама ише ме сликала. Ајде, да, дечки, порано имав оваа коса, оваа фризура. Дали ми се свиѓат оваа фризура? Дали да ја вратам фризурава? Дали да ја вратим фризурава? Мене многу ми се свиѓаше порано оваа фризура, као цело време го направам така, ќе паѓаш, јас вака ќе ја турнам и паѓат наназад цела. Ама ко Кинес си овде, признај, личиш на Кинези. Не, бре, каков Кинес, убав сум. Дали излегов на слики, добро. Убав сум, бре, каков Кинес, убав сум, дечки, на сликава, гледајте, дали сум убав? Убав сум, убав, пишете во коментар. Одиме на осма? Одиме. Пам. Не, ама. Шипан телефон. Војнику, мирно. Налево круг. Пукај! Ама што е јако, гледајте ја блузава, како ми е, гледајте ја блузава. Брат, брат, буквално магаре. Ќе го повлекам зборот. Добро, добро, го повлекувам зборот, го повлекувам, го повлекувам, Зорно! Добро. Го повлеков. Абре, го повлеков! Одиме на... Чекај, дали ова слика уба? Панталони. Ја мислам најгрдиот човек на светот е Јана. После мене. Добро. Одиме на девета слика, луѓе. Да. Тоа е девета слика. Таа што ја гледате моментално. Не се приближи толку до камера, пошто овде треба сликите да ги ставиме, нема се гледаат. Да, Брато луѓе. Е Бетмен, а јас сум... Кој беше? Што сум бе? Не, не знам кој е. Со оној еден пластичен меч, каиш, Адидас. Панталоните. Ова што и го гледате плавово како наметка што е врзана е крпа. Завеса. Крпа е, крпа. Крпа е. Ова моја е наметка, маска од Бетмен ја бев. Коса на ја ја направив онаква. Најубав фризер сум. Порано Најубав тој фризер. беше фризер. Он, да? Не. Да, но на место баш ми плетеше плетенки. Леле, луѓе. Фризер бев порано, за Јана. Знаете какви све не игри сме си играли, ја играв со некој со мало бебе. Али мало бебе бев, глеј. Добро. Одиме на 10-та и последна слика за денеска. 10-та. Мора 10 минути е. Е, па тамане. 10-та и последна слика за денеска е најаката, луѓе. Чекајте, бидете спремни и почнете со смејте за еден, два, три, четири, пет! Луѓе, сликава гледате овде. Ова е падна од стол. Ова е најаката слика. Ама гледајте, ова е најмалата слика од Јана што имам, која била најмала. А другите беа во еден друг телефон, тој телефон се расипа, а имаме уште од кога беше бебе родено, уште пред три дена, во првите три дена е сликана и тие слики можевме да ви ги покажеме, ама тој телефон за жал е расипан и не можеме да ви ги покажеме тие слики, за жал. Е па, ова слика е војник. Браво, Јано. Те научивме да бидеш војник. И отине вака. Бам! Здраво, здраво. Абе, не вака, вака. Добро. Што имаш да кажеш за оваа слика? Двегодишно бебе. И луѓе, тоа е тоа и за ова видео, малку да се истегне, да се изморив. Не. Имам скокот, имам скокот и тоа многу јако. Вака, луѓе, фала ви што го гледавте и ова видео, ако ви се допадна, немојте никако заборавајте да го пукнете тоа лајкот, ако не, пак лајкот. Добро, ако не ставите дислајк, пишете во коментар дали ова продолжи во серијал или пак можеби не. Ставите субскрајб. Ако видеово стигне 500 прегледи и 1000 лајка, како што реков. 1000 лајка, браво, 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 браво. Браво. 500 прегледи и 50 лајка, ако стигне до тоа, одиме ова да биде серијал. Тоа е тоа. Ова е видеото за понеделник. Фала ви што го гледавте, се надевам дека уживавте. Во среда исто се гледаме со ново видео, а во петок можда е следи видеото, кај што Мартин ќе ме учи да игра моро. Луѓе, ќе игра моро. Во петок. Ме убедивте на лајв на TikTok. Прашав дали сакате оро? Имаше да, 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 да. Значи, се гледаме на оро во петок. Во среда на некое си друго видео ќе смислиме. И тоа е тоа. Фала ви што го гледавте. Поздрав, се најубаво, се гледаме во наредно видео во среда. Чао!